Продолжува вандализмот врз спомениците во Струга. Овој пат исчезна бистата на поетот Славко Јаневски. Споменобележието на истакнатиот македонски поет го нема во алејата на великаните, на самиот кеј на реката Црндрим покрај езерото. Надлежните се сомневаат дека бистата е украдена, бидејќи имало обид за кражба и на другите споменици на поетските великани. Осуда за инцидентот упати директорот на Националната установа Струшки вечери на поезијата, кој случајот го пријавил во полиција. Најостро го осудуваме вандалскиот чин на кражба на бистата на нашиот истакнат поет Славко Јаневски, како и обидот за кражба на бистите на Ацо Шопов и Сергеј Асеви. Настанот е пријавен во полиција, од која што очекуваме да ги открие и да ги казни сторителите. Тасевски најавува дека Општина Струга во соработка со полицијата ќе воведе засилени мерки за обезбедување на локацијата. Бистите на Ацо Шопов и Сергеј Асенин привремено ќе бидат дислоцирани додека не се осигураат потврсто и да бидат вратени на нивните оригинални локации. Ова не е прв случај на сквернавање споменици во Струшко. Пред околу две години беше откорната и фрлена во езерото бистата на Анте Поповски, додека на Славко Јаневски беше оштетена и свртена наопаку на постаментот.